Како градоначалник на општина Кочани и нова локална самоуправа, ќе го завршиме формирањето на Општинскиот младински совет и ќе ја унапредиме неговата работа. Во соработка со средношколските училишни центри во градот и регионалните високообразовни институции, ќе формираме бизнис инкубатор за развој на стартап компании и донесување на нови вработувања. Просториите на спомен домот Асном ќе ги ставиме во функција на младите креативни работници од областа на културата. Спортските терени и спортските сали ќе ги ставиме во функција на развој на младинскиот масовен спорт. Ќе формираме нови велосипедски патеки. Слушајќи ја иницијативата на младите, ќе создадеме услови за отпочнување со работа на рок фестивалот кој ќе го носи името на Симеон Иванов Канго. Ви благодарам.